понудена на пазарот и која нажалост за кратко ќе заврши. Доколку одлучиме да дадеме капар или да авансираме за нашите идни купувања, да гарантираме дека ќе трошиме пари кај нашите трговски партнери, тоа можеме да го направиме на три начини. Пример, давам 1000 евра како капар. Тој капар ми се мултиплицира во идни купувања или во попуст пута 3. 3000 евра сум добил со тоа што сум најавил лојалност. Системот вика, Кико, сега ти гарантираш дека ќе трошиш XXY евра во системот на MyWorld и кај нашите трговски партнери, сега трговските партнери се спремни да те наградат со пута 3 попуст за твоите купувања. Но, од 19.1.2023, значи од пред 2 дена, од пред 48 сати информација, официјално, кога вашите луѓе, што сте ги регистрирале на оваа платформа, трошат пари кај наши трговски партнери, при тоа штедат, добиваат кешбек и шопинг поени, вие добивате маркетинг бонус како и вообичаено и, она што е ново, нивните шопинг поени, кои трговскиот партнер секако ги платил како дополнителен попуст за идните купувања на обичните корисници, нас сега системот не ги рикешира од нашиот аванс или од нашиот капар. Погледнете го слайдот. Сте дале 1000 евра. Сте добиле 3000 евра за идни попусти. За попуст. На акаунтот стојат како 3000 шопинг поени. Вашите луѓе добиваат кешбек и шопинг поени. Системот вас право пропорционално ви ги минусира од тој аванс и ви ги претвара во реален кеш или во реални пари на банкарска сметка секој месец. Додека не го вратите фул износот кој сте го дале, но пута 3. Значи сте дале 1000, враќате 3000 евра на банкарска сметка. Уште еднаш пример. Сте регистрирале 100 потрошувачи. Тие добиваат кешбек и шопинг поени. Во просек направиле 6 евра кешбек. За вас тоа се 600 евра на банкарска сметка. Од авансот што сте го дале како 1000 евра, сте добиле 3000 шопинг поени. Системот ви ги минусира тие 600 евра кешбек што ги направиле вашите потрошувачи во вашата мрежа и вас ви исплаќа на банкарска сметка. Остануваат 2400 за наредните кешбек дилови кои ги прави вашата мрежа. Додека не дојдете на нула. Што правиме понатака? Имаме право да си најавиме по втор пат, по трет пат, по пети пат, колку сакаме ние. Повторно најавувам лојалност, повторно давам капар и повторно ми се случува истото, моите пари стануваат пута 2, пута 3 или пута 4 од тоа што сум го дал како капар. Но што е уште поатрактивно? И исто важи уште до крај на овој месец или 10 дена. Имаме право со тој капар што ќе го дадеме да регистрираме бесплатно фирми како партнери на MyWorld. Добивам право, добивам експлузивно право да преговарам со фирми кои не се во системот на MyWorld, кои не се партнери на MyWorld, да им предложам да станат партнери, да ги наградам нивните муштери со попуст и да даваат кешбек и шопинг поени на секое купување. А јас, што би имало тоа? Погледнете го овој пример. ...25.000 фирми ќе влезат бесплатно на платформата на MyWorld. Тоа кошта 499 евра за нов трговски партнер да стане дел од системот на MyWorld. Но, доколку најавиме лојалност, погледнете што можеме да добиеме. За примерот од 1000 евра добиваме 3 фирми право да внесеме во системот на MyWorld. Ќе се вратам сега назад на слайдот.
Само да ви покажам што се случува. Сте регистрирале три фирми. Тие три фирми по 150 луѓе да зачленат бесплатно, вкупно и вие 50, да речеме дека лично сте ги зачлениле, 500 потрошувачи во ваша мрежа. Во просек месечно да прават по 6 евра кешбек или да добиваат 6 евра вкупно попуст за 30 дена купување кај тој трговски партнер. Зошто е сигурно оваа бројка? Затоа што тие фирми секако имаат свој муштери, вие ги зачленувате бесплатно, фирмата си гради мрежа на лојални потрошувачи, ги наградува своите муштери, кои веќе секако пазарат таму, дополнително ги мотивира да останат лојални на таа фирма со овој момент, со оваа понуда. Е сега, 500 луѓе по 6 евра, тоа се 3000 евра месечно, а вие сте дали 1000 евра и сте добиле 3000 евра за рикеш. Системот ви ги минусира тие 3000 евра како пари на банкарска сметка. Дали сте свесни дека со еден потег може да заработите 3000 евра месечно? Што добива фирмата за да стане партнер? Зошто би прифатила да стане партнер? Па ние сме во Македонија 280-300 илјади членови, од кои 100 илјади се активни. Да бидеме искрени, не секоја користи која е регистрирана. 100 илјади луѓе ќе бидат во можност да ја видат таа фирма, тој трговски партнер, дека нуди услуги и ќе имаат интерес да одат некогаш таму да потрошат пари. Второ, на своите муштери им дава бесплатна апликација и ги мотивира да останат лојални ради кешбекот што го даваат или попустот. Трето, добива дигитален систем. Буквално има увид на сите можни трансакции што се случуваат во самиот систем. Кој купил, колку купил, кои се нивните куповни навики, колку пари трошат, во кој ден трошат, кога треба да го бустира попустот за да ги мотивира да дојдат во одреден период од денот каде што му е прометот паднат, кои се тие денови од месецот кога има најголем промет, кога има најмал промет, буквално имаат увид на сите можни начини. Имаат можност за промоции, за бенефиции да даваат поголеми, да направат со три чекори дополнителен попуст или супер кешбек дил и буквално да заработуваат доколку ги регистрираат нивните муштери. Како? Компанијата која би ја вклучиле вие бесплатно станува буквално маркетер како и вас, како и вие. Е сега, таа фирма ги става неговите муштери во системот на MyBroad. Им пренесува еден линк на обична апликација на своите муштери и им вика, сакаме да ви се заблагодариме за тоа што ги оставате парите кај нас, еве ви попуст за секое ваше идно купување, скинерајте ја фискалната сметка и вратете дел од парите назад. Но кога тој исти човек ќе излезе надвор од таа фирма и ќе оди кај наши трговски партнери кои ги имаме, а преку 1000, како што кажа во Македонија, и потроши тамо пари, и тамо ќе си добија кешбек и шопинг поени, а фирмата добива 1% маркетинг бонус. Што сте направиле на таа фирма? Сте овозможиле да ги задржи своите муштери и да заработи кога своите муштери трошат надвор од неговата фирма. Дали може да замислите на ваква понуда, дали има нормален човек што би рекол не? Да, ќе кажа многу мина не, затоа што има и ненормални во државата, но секој што е нормален, што е еснав трговец и што разбира што е трговија и бизнис, ќе ви каже фала ти што ми даде поклон од 500 евра, буквално поклон му давате, пошто тоа кошта 500 евра, што ми ја направи фирмата да е дигитална, а да не е како што се многу фирми во Македонија, без ваков софтвер, овој софтвер кошта пари, некој го изготвил и го одржува во позадина и можност да заработа. Ако на тоа ви каже не, стварно не гледам зошто би имал интерес некој да остави пари кај таков човек. Што предлагам јас? Јас предлагам овој најефтиниот пакет да се земе. Иако 3000 евра е капарот и се многу големи пари, нели во наводници, но зошто е најефтин? Па 75% по голема вредност добиваат вашите пари. Вие добивате 12 000 или пута 4 000 во попуст или во шопинг поени,
и 12 фирми право за регистрација во системот на MyRoll. Замислете да имате 12 фирми во ваша мрежа кои ќе ги регистрираат нивните потрошувачи да добиваат кешбек и шопинг поени. Тоа се војска од луѓе кои ќе прават шопинг поени месечно. Да бидам прецизен, да бидам во најпесимистичко сценарио. 100 луѓе да секоја фирма да регистрира, тоа се 1200 луѓе. По еден шопинг поен месечно да прават. По еден шопинг поен. Тоа се 1200 шопинг поени. Или во превод 1200 евра на банкарска сметка секој месец за вас. Ако размислите колку ме кошта ова, да, ве кошта 3000 евра да дадете капар. Но запрашајте се колку ме кошта да не го направам ова. На тоа прашање, ако си поставите и си размислите да дадете одговор, ќе сватите дека нема ризик, буквално. Ова е можност која треба да се зграби со две раце и да се злоупотреби. Јас милувам да кажам, оваа шанса што се нуди преку овој систем сега, во овој момент, буквално треба да се злоупотреби. Кариерата не ни ја спомнав. Еве да кажам накратко за неа. Јас сум кариера 2. Како што гледате, месечно од 200 евра до 500 евра е кариера 2. Зошто до 500 евра? Затоа што има плюс некои комисии, провизии кои се исплаќуваат и системот ги брои точно до поен. Шопинг поените кои се генерираат во мрежа се претвараат во кариера и се исплаќаат на банкарска сметка. Ова се дополнително пари плюс од оно што го разговараме досега. Моите заработки се околу 25 до 30 000 денари месечно. Многу малку ми фали да префрлам во кариера 3. Се надевам овој месец дека ќе успеам, но не е битно која кариера сум сега јас, битно е каде тргнав да одам. И кога тргнав да одам, имав две прашања, две одлуки требаше да донесам. Кого да слушам? Човек кој е веќе таму или некој што ми вика, бата ли тоа не е за тебе? Бата ли тоа треба милиарда луѓе да најдеш? Бата ли треба вака, треба онака? Ја имав две мисли тогаш, да послушам некој што не успел или што прашал некого успат, автомеханичарот му кажал за бизнисов, или да прашам некој што успел. Ја го прашав човек кој е на кариера број 6. Погледнете ја заработката од кариера број 6, колку пари се тоа? 8000 евра месечно. После упознав човек и ми стана ментор со кариера број 8. 50.000 евра месечно. Па се кого треба да слушам? Човек што заработува 50.000 евра или човек што слушнал нешто од братучето, од тетка, од не знам, од другар, од било кој од комшија за финансии? Многу битна работа е. Кого слушаме? Да продолжам понатака. Еве ја исплатата за последниот месец. Скриншот е од мојот телефон. 5 јануар 10.56. Добивам инфо SMS, кое не можеш да го манипулираш и не можеш да го смислиш ти. 26.117 денари ќе бидат исплатени на вашата банкарска сметка за две недели. Вашиот Лайконет тим. Вчера беа тие две недели. Се исплати овие пари на банкарска сметка. Кариерата ми беше 28.384. Но минус 10% персонален данок, компанијата во моје име исплати на сметката од УЈПа, јас платив данок на овие пари и 26.000 сум чист како суза пред закони пред држава и можам да си ги трошам на тоа што сакам јас. Третата причина и главна за која сме на овој Zoom е MyRoll Share програмата. По повод 20 години од постоење на самата компанија, собственикот Хуберт Фрајдел, кој го запознав лично во Краков, Полска пред 6 месеци, одлучил на лајконен маркетерите или на луѓето кои го работат овој бизнес исто како јас, а се надевам и вие во иднина, да подели 25% од вкупната вредност на компанијата во дел на акции. Како и зошто ќе пробам да објаснам.
ако разбереме дека ова е лојална програма и дека треба да се гарантира дека ќе се трошат пари за идни купувања, зошто не би споделил со тие луѓе што го зборат ова секојдневно, да имаат дополнително мотив да ја чувствуваат компанијата како своја, и дали таков човек кој би добил акции во компанија би бил ненормален да троши пари надвор од тој систем. Можам да ви гарантирам, откако сум член на MyWorld и на LikeOnNet бизнисот, 95% од парите што излегуваат од мој новчаник се преку овој систем. Зошто? Затоа што на секое купување добивам кешбек и шопинг поени, откуп на шопинг поените, маркетинг бонус и најбитното, добивам акции на поклон во компанија која заработува 1% од секоја транзакција. Ќе ви објаснам како заработува MyWorld накратко, но пораката од десна страна. На прашањето во 2033-та на мојот син, кој се вика Патен Павел, има 2 години скоро, ова е предпоставка моја. На прашањето негово во 2033-та, дали видов, дали тато виде колку вреди акцијата на MyWorld, да немам одговор на ова прашање или да не знам што да одговорам, а при тоа сум имал информација, како сега вие, дека на поклон, на база на лојалност, би можел да имам акции или удели во таква компанија, јас не би дозволил по ниједна цена да немам одговор или да не направам нешто во врска со тоа. Ова е плюс бенефиција која би ја добиле ако најавите лојалност. Ќе оставиме за понатака, ова е реклами, револуција во ТВ адвертайзингот, буквално ќе бидеме платени додека гледаме реклами. Трговските партнери кои се веќе членови на MyWorld имаат интерес да се рекламираат преку овој медија бокс, а вие ќе може да наплатите од секоја реклама. Што добиваме вкупно? Резиме. Давам пример. 1000 евра капар. Добивам пута 3, 3000 евра за рикеш, видовте како тоа функционира и како би ги вратиле пута 3 тие пари. Преку ваши потрошувачи и преку фирмите. Добивам 6000, запамтете, повторувам, 6000 акции поклон во компанија, која вреди сега во моментов 1 милијарда фунти и се предочекува, буквално се гарантира дека ќе вреди многу повеќе, зошто ќе видите сами. Добивам 6 power keys за тој проект MediaBox, каде што еден таков power key ќе носи до 50 евра месечно, значи тоа се плюс 300 евра за вас месечно и 3 фирми право да регистрирам. Да го земам пример и пакетот од 3000 евра. Ставам 3000 евра, добивам пута 4, 12000 евра за откуп преку шопинг поените или преку рикеш. Добивам 24.000 акции поклон во компанија која вреди 1 милијарда фунти и заработува на истиот принцип како Visa и Mastercard. 25 power keys, не 6, 25 по 10 евра нека себе, 250 евра за гарантирани пасивен месечен приход. А ако се до 50 евра, удрете математика, 25 по 50. И оно што е најглавно, 12 фирми можност да регистрирате бесплатно на системот или на платформата на MyWorld. Ова е за први, 10 дена од денес. Погледнете го наредниот месец. МСП програмот го нема и фирмите не се знае дали ќе бидат во понуда или не. Бројот на фирми за бесплатна регистрација и најбитното. 6 месеци од сега компанијата нема право законска регулатива на Европска унија да даде поклон на луѓето кои не се минимум 6 месеци активни во самата компанија. Со тоа завршува проектот за сите нови, ние старите постоечките маркетери ќе имаме право до крај да земаме акции преку лојалност, месечно да авансираме, капар да даваме месечно, помали суми, има опција 100, 200, 300 евра да даваш месечно и да земаш дополнително акции, попусти за идните купувања. Но за вас, кои сте нови, ова е
last chance, последната шанса да добиеш удели во ваква компанија. Зошто е битно да имаш акции во MyWorld? Ќе се обидам накратко да објаснам. Трговските партнери, кога склучуваат договор за попуст кој се прави во овие услови секогаш, минимум 1% кешбек, минимум 1% во шопинг поени, минимум 1% маркетинг бонус за маркетерот и минимум 1% за гарантиран за компанијата. Прашањето е дали сакаме удели во компанија која заработува минимум 1% од вкупниот промет, од износот кој сте го платиле на секоја сметка во 57 држави. Дали познавате такви компании? Не знам. Јас, додека сум во овој бизнес, запознав луѓе кои знаат точно како заработуваат некои други компании, колку заработуваат, како заработуваат, и можам да споредам само чисто една паралелна, еден пример да дадам. Ова е од пред 10 дена. Скриншот. Погледнете акцијата на Mastercard и акцијата на Visa. Зошто ги земам за пример овие две? Принципот на кој функционираме е идентичен како и Visa и Mastercard. Разликата е во бројот на корисници. Тие има многу поголем број на корисници и функционираат во преку 200 земји или преку 200 држави. Онака да што е тргнато MyWorld да биде, можам да насетам дека ќе дојде до ваква вредност, може би не, но сигурен сум дека минимум 50% од вредноста на акцијата на MyWorld ќе биде од овој износ. 372 евра вреди акцијата на Mastercard во 2023. Кога излегла во 2006, била 1 долар. Сега е 372 долари да купиме еден удел во Mastercard. Вие имате право да добиете поклон, не да купите, не да платите, поклон да добиете акции во компанија која заработува на истиот принцип како Mastercard и Visa. Зошто на ист принцип? Банките во договор со Mastercard и Visa ви даваат, на сите нас ни даваат, пластична картичка, ни даваат обврска да ја плаќаме годишно, членарина, камати ако доцниме со плаќање и еден куп други скриени трошкови кои не ни ги кажуваат, не ја даваат и после тоа си прават буквално како сакаат тие и наплаќаат колку сакаат. Но функционира. Го изградија и направија мултимилиардерски бизнис. Е се, зошто MyWorld би било тоа што е Visa и Mastercard? А, буквално мојот ментор кога влегол 2010 во овој бизнис, 2012, извинете, биле 2500 членови во Македонија. Пред него. Тој бил 2500 и некој. Сега во Македонија се е скоро 300.000. Ако за 10 години се зголемил бројот за 100 и нешто пати, зошто не би се зголемил тој износ за 10 години од сега на планетарно ниво за 100 пати? Ако сега сме 15 милиони корисници на MyWorld во светот, пута 100, удрете математика колку корисници би користеле услуги преку системот на MyWorld и би добивале кешбек и шопинг поени, а MyWorld на секоја нивна транзакција би заработувал 1%. Епа, запрашајте се дали вреди да дадам капар за моите идни купувања и да добијам поклон акции во компанија која би вредела во иднина, ако сега една милиарда пута 100 пати, 100 милиарди долари. И јас ова го тврдам дека ќе биде така, затоа што го гледам бизнисот 365 дена, секој дневно, фокусиран сум максимално, ги знам сите можни информации кои се во позадина и знам дека овој бизнес ќе експлодира во наредниве 6 месеци. Најдобро намерно, сите што ме познавате, немој по ниједна цена ова да го пропуштите, зграбчете ова понуда, како ниједна досега што сте ја добиле во животот, немој да оставите утре да ви избледи, да заборавите дека сте биле воопшто на Zoom и да не направите ништо по повод ова. Еве ги како изгледале кога почнале Apple, Google, Amazon. Погледнете го Джеф Безос во 99-та година. Дали би предпоставиле дека сега неговата акција вреди 100, 200, 300 долари?
а тогаш ги молел инвеститорите да дадат пари за да може да го лансира Amazon.com и да направи платформа каде што ги продава книги. Онлайн. Од книги испадна да продава се и се што низ цел свет и да спојува трговски партнери или фирми и од другата страна потрошувачи и да се најдат на средина на Амазон и да си купат услуги. Е па истото го правиме ние во MyWorld, но за разлика од Амазон, ние имаме една дополнителна можност, враќаме пари на секое купување и не сме онлайн. Сме и онлайн и офлайн. Која има подобра иднина, размислете сами. Не збориме за компанија која не постои. Не збориме за компанија која треба допрва да се изгради. Збориме за компанија од 20 години искуство, која има соработки во огромни фирми, ќе ви ги набројам дел од нив, со таргет 3 милиони нови потрошувачи во 23-та, 100.000 нови фирми во 23-та, од кои 25.000 бесплатно ќе влезат, ние маркетерите ќе ги ставиме, јас лично ќе ставам преку 20 фирми, Scan & Go 3 милиарди профит ќе направи опцијата за сканирање сметки, Search & Shop онлайн ќе имаме 600 милиони проекција за оваа година и кешбек дилови, она што го кажав, каде што фирмите даваат дополнителен попуст, уште дополнително 600 милиони евра профит. Тоа е вкупно промен. Тоа е вкупно 4,2 милиарди проекција за 2023. Замислете за 10 години од сега проекцијата на MyWorld каква би била. Еве ги нашите партнери. Booking.com, AliExpress, Amazon, IFG, OMV, Vero, Tinex, Granam, MacPetrol, Sport Vision, Sport M, Sport Reality, во околина, сите, буквално сите гиганти од цел Балкан се на платформата на MyWorld. Каде и да посакате да споделите информација, ќе имаат интерес луѓето. Онлайн може да се работи бизнисов, еве, како сега во овој момент со Zoom презентација, на Инстаграм, на Фейсбук, буквално нема лимит. Имам интерес, ќе ви дадам насоки на сите што сакате да го работите овој бизнис, но погледнете на порака, сакам да испратам. Дали е тешко да се работи? Да, тешко е. Дали е тешко да се најдат пари да се инвестираат за во било што? Да, тешко е. Дали е тешко да дадеш капар, да гарантираш дека ќе трошиш пари во трговските партнери на MyWorld? Да, е, и тоа е тешко. Но во 2008 ја имав една страотна ситуација во мојот живот и имаше тогаш две опции пред мене. Да се жалам и барам изговори дека ништо не можам да направам или да кажам, окей, пожарот е нов старт, ќе биде тешко, но ќе биде многу подобро. Резултатот го гледате и сами. 2022, тој објект мене ми носи 65.000 денари со платен персонален данок прилив секој месец. 1000 евра земам кирија од тој објект месечно. Што ако во 2008 речев не можам да го направам, пошто немаше осигурање за тој објект? Го гледате дека е не цврста градба и компаниите тогаш во 2008 не прифаќа осигурување на објект кој не е со буквално елаборат, со сите нишани направен како што треба. Изгоре, до темел. За да седи некој на сенка, треба некој пред 10 години да посади дрво, кажал Уорен Бафет. Јас ова го правам за мојот син. Вие за кого ќе го правите, не знам. Но не можам да дозволам да останам без да ја споделам ова информација со сите. Ова беше со официјалниот дел. Ми се вратил назад со камера. Се надевам дека се слушам и дека е све окей, само нека потврди некој. Се слушам. Ќе оставам уште 2-3 минутки, 5-10 за прашање, имаме време, не е проблем. И да повторам уште една за сите кои, било како, имате интерес. Утре имам време, недела е, не сум со обврски, можам да одвојам време да се слушам со сите. Да договориме што и како, запамтете, понудата завршува до 31.1.2023.
6 месеци од сега на настан во Гелзенкирхен, Германија. Со самиот влез на тој настан, со чекирање на картата, ќе добиете сертификат во дигитална форма дека сте кособственици во MyWorld. Ова не го тврди Кристијан Спасевски, ова го тврди Хуберт Фрајдел пред 15.000 присутни во Краков, Полска. Вчера ми стигна и официјално мејл, каде што уште една се потврдува исто во ова што го кажав, дека на 7.7. на самиот настан во Германија ги добиваме нашите акции како потврда дека ги имаме. 3-4 месеци после тоа се лансира на берза и може да се тргува со нив. Моја препорака е никогаш да не помислите да ги продавате барем во првите 10 години, затоа што тоа допрва ќе расте. Го видовте примерот. Ќе повторам уште еднаш. Во 2005-2006-2007 не знаевме што е тоа Visa и Mastercard. Немавме никој од нас таква платежна картичка. Банките и Visa и Mastercard се договорија и ни ги споделија тие картици на сите нас. Законски не обврзаа да мораме да ги имаме. Но разликата е тамо. Ви земаат пари, овде им враќаме пари. Бесплатно е членството. Ја видовте споредбата со 2010-та колку биле членови во Македонија и колку се во 2022-та. Ако пораснала за 100 пати, за 10 години, со тогаш мал број на трговски партнери не била атрактивна, не била дигитална, не била со ваков софтвер, не била со ваква кампања. Тогаш ако била интересна за луѓето, зошто сега да не порасне за 200 пати? Замислете колку голема вредност би имал еден удел во таква компанија, а вие би добиле 6.000 удели за 1.000 евра аванс, или би добиле 24.000 удели за 3.000 евра аванс. Можам да споделам тоа што имам јас. Мојот ментор вика, не можеш да продадеш нешто што го немаш. Јас имам 25.000 акции. Авансирав на два акаунти, и на мојот, и на сопругата. Преку работа со други бенефиции, со карти, со ова се зголеми тој број, имам 25.000 акции во компанијата. Зошто би го промашил овој момент, не знам. Еве, искрено, ме прашувам и вас, ако има некој конкретно да ми одговори зошто не би го направил тоа, ве молам, бидете директни и поставете одговор.